Само сино-жолтото светло на владата и на Министерството за надворешни сведочеше за она што власта сака да го представи како историски ден за Македонија. Никаква свеченост, никаква прослава по првата меѓувладина конференција. Во Брисел беа пресечени три торти со македонското, албанското и европското знаме. Во Скопје, само приватна прослава за затворени врати во клубот на пратеници. Од Илинденска број 2 нема ниту најава дека ќе се одржи церемонија за, како што велат, отпочнувањето преговори по 17 години поминати во чекалната. За разлика од Скопје, во Тирана уште рано утрото високо беше кренато европското знаме во знак на отпочнувањето преговори со Унијата. На свечената церемонија се обрати премиерот Еди Рама. Вашето присуство овде е повеќе од протоколарно присуство, бидејќи вие институциите што ги представувате директно придонесувате за изградбата на европскиот пат на Албанија. Подигнувањето на ова знаме денеска во седиштето на кабинетот на премиерот го означува издигнувањето на Албанија на друго ниво, не само во односите со ЕУ, туку и во нејзината иднина со слободи и права, безбедност и нејзин развој во секоја насока. За разлика од денеска, кога со Мулк се слави првата меѓувладина седница во 2018 година, кога пред точно 4 години на 14 јули 2018-та, Македонија доби покана да стане 30-та членка на НАТО Алијансата, кусо по подпишувањето на преспанскиот договор, тогашниот премиер Заев организираше забави во 15 градови во Македонија за да се прослави. Тогашниот премиер Зоран Заев под мотото «Одиме напред», Македонија во Европската Унија и НАТО ја најави прославата и ги повика македонските граѓани да слават. Почитувани граѓани, ве повикувам во сабота на 14 јули да прославиме заедно низ градовите во Македонија. За славењето беа ангажирани 40 артисти кои ги забавуваа македонските граѓани со пари од државниот буџет, зашто владата никогаш не кажа колку точно потрошила.